За две години, од 2023 до 2025, скрининг за рак на грло на матка бил направен на околу 149.000 жени на возраст од 21 до 59 години. Тоа е малку, опфат од само 32% или двојно помалку од целта за 70% скрининг до 2030-та, што ја постави Светската здравствена организација за да се искорени смртноста од оваа болест. Македонија заостанува во борбата против рак на грло на матка и е меѓу водечките земји во Европа по бројот на новооткриени случаи. Сме имале 327 нови случаи во 2023 и 289 во 2022 година. Оваа стапка е највисока во Европа. Зошто е тоа така? Парите што државата ги одвојува за скрининг се малку. Не достигаат матични гинеколози, а во 40 општини воопшто и ги нема. Доста жени воопшто не се едуцирани и информирани за тоа колку се важни овие прегледи за да се превенира болеста. Ракот на грло на матка е четврти најчесто дијагностициран рак кај жените, но доколку се открие на време, големи се шансите целосно да се излечи.